Во услови кога вакцинирањето против ковид-19 е бесплатно, донесувањето на евентуална одлука од страна на владата со која работодавачите би ги покривале трошоците за ПЦР тестовите за работниците кои не сакаат да се вакцинираат, би била целосно нелогична, неоправдана и неприфатлива, се огласија денес од Организацијата на работодавачи. Според нив, дополнително неприфатлив е и предлогот за платени два слободни дена за вакцинација на работниците, бидејќи со ова би се довело во нерамноправна состојба оние работници кои веќе се вакцинирани, а за кои претходно не важела оваа поволност. Во оваа ситуација на пандемија, кога итекако работодавачите се застегнати од сите овие случувања, како со ангажманот на вработените, така и со дополнителните трошоци по сите основи, ПЦР тестовите на терет на работодавачите се едно дополнително оптеретување за сите нас и цврсто стоиме зад ставот дека ваквиот начин на дополнително оптеретување без претходно било каква консултација со работодавачите е несериозно. Претходно, со став дека трошоците за ПЦР тестовите треба да бидат на сметка на компаниите, излезе и синдикатот како здравствена, но и економска мерка во интерес на работниците.